Цивил Медија. Многу сум горд затоа што како општина ги поддржуваме и среќен ваквите проекти со цел и насока за јакнење на заедниците и меѓусебниот соживот. Освен оваа соработка со Цивил, кој што ја потпишавме и меморандумот и се приклучивме во проектот Заедниците против насилен екстремизам, и од причина што општина Газибава е ранлива по тоа прашање како мултиетничка општина застапена од повеќе националности. Општина Газибава сериозно е посветена во работата за јакнење и превенцијата и навремено спречување на било каков вид на насилство или екстремизам. Во таа насока формиран е Локалниот совет за превенција, кој редовно ја следи состојбата во општината, но и презема соодветни мерки за зачувување и јакнење на безбедноста и соживотот. Заедно во соработка со ОПСЕ, Министерството за внатрешни работи, отворивме две канцеларии за превенција во населбата Сингилич и Стајковци и третата е веќе во подготовка во населеното место Маџари 1. На тој начин, покрај полициската станица, Советот за превенција и три превентивни станици, навистина и територијално ќе бидеме распоредени за да можеме превентивно да влијаеме на било каков вид на насилство кој што може да биде појавено во општина Газибава. Овие канцеларии веќе почнуваат да го даваат посакуваниот ефект и резултати. Намален бројот на насилствата и недоразбирањата меѓу младите во овој дел на општината, која беше проценет како дел од специфичниот ризик. Работиме и во делот на образованието. Да ги зближиме младите, пред се да другаруваат, соработуваат, преку проектите, како што е ваквиот денеска, преку танцот за полуматурантите и градиме заедничка иднина, каде се вклучени буквално сите ученици во 11 основни училишта, веќе ги вклучуваме и учениците од средните училишта. Работиме да ги надминеме сите можни разлики или дискриминации. Во таа насока и нашата соработка со Цивил, која што преку ваквите работилници да пред се друговаруваме, да јакнеме меѓусебната доверба и сите ние сме со иста порака. Како луѓе, живееме во иста земја, еднакво не боли повредата на нашите слободи и права и секое нарушување на мирот и безбедноста е наш заеднички проблем. Не смееме да дозволиме различните пропаганди и лажни приказни поради нечии туѓи интереси да влијаат врз нас. Денес, кога социјалните мрежи се главно средство за споделување на информациите, не смееме да дозволиме различните лажни вести да запалат искра на насилство. Затоа на сите, ние сите заедно, мораме да допринесеме во таа насока, пред се од својот личен пример. Наместо насилство, да шириме љубов. Наместо повреда на нечие право, да се бориме за поголема почит на нашите заеднички права. Заедно да градиме едно општество за сите и да гледаме напред кон иднината. Горд сум затоа што општина Газибава е дел од овие четири општини, каде што во изминатиот период покажавме дека имаме креативни млади луѓе, ментори, професори и луѓе кои што и во наредниот период само оваквите креативни проекти можеме да ги надградуваме со заедничка цел да имаме безбедна, успешна, отворена општина без насилство и дискриминација. Синиша, благодарам на сите вас кои што вложивте максимален труд, на невладината организација, на советот, на советниците, на Советот за превенција и ние сите заедно од мене како градоначалник и советниците, вкупно 27 од сите урбани местни заедници кои што потекнуваат од општина Газибава, ќе бидеме примерот како понатаму ќе можеме заеднички да го надградуваме овој концепт и проект. Цивил Медија.